Селеништвото. А сега интервју со архимандритот Никодим Царкњас од градот Саботско, Мегленско, егејскиот дел на Македонија. Почитувани слушатели, денес разговор ќе водиме со архимандритот Никодим Царкњас, отец Царкњас од Саботско, од Мегленско, од Егејска Македонија, познат свештеник, познат активист на сите полиња, на црковно, културно, па и на етничко за македонскиот јазик, за македонскиот идентитет и македонското постоење. Отец, добро утро. Добро утро за нас. И за здраво и средешно ви поздравам сите слушатели на Македонското радио Австралија, Трипатезет. И со големо задоволство си можеме да го слушат нашето интервју. Отец, вие повеќе пати сте биле наш гостин и во радиото, и на и овде во Австралија. Меѓутоа, повторно сакам јас да ве запрашам околу вашето минато, вашето детство. Вие израствивте во Мегленско, во Саботско, учевте грчки, па потоа се префрливте многу силно да ја браните македонската кауза. Како започна тие ваши први чекори? Како беше вашето детство? Да, јас сум мало дете, дома моите родители, татко и мајка, са македонци по потекло, зборуваја македонски јазик. На моите 10 години не толку отворено, оти сакаја да го учиме грчок јазик, оти кај дори не усколю да не го брака на македонскиот и грчок јазик, да немам проблеми. Ама важно, то по граѓанската војна нам, ка се свршту, кака у нашата куќа седија многу наши роднини и фамилии, и така со ми се научиме силно македонски јазик и вике то го знаеме многу убаво, като да е јазикот, е најсин јазикот да е учени од школу. И така нам тропотрос и по годините Габровија и се изучи у грчки школа на 6-8 делење нам на други. И вике, од мало дете има и така повеќе така обрнат вика и религијата, црквата, оти мојата фамилија е многу религиозна. И така сака и да се правам свештеник. Поминаја годините и така са приклучи тоген сулеринци од владика, оти нашата околја припагаше црковно Полерин. И така нам фрши университет, правно богословија и на браза школа што беше Островот Тинос, и пунја нам отидеју богословија университет са да го зафрши. И така се ракоположи во 73-та година у Лерин, като свештеник. И там, вистина, јас не знае, още би млад, оти Леринцов Владика беше толку антимакедон, толку фанатик, ама чувството моје още тога се очистува и като македонец, оти дома се говорише македонско, па и у Лерин, там вике народот чиста околија македонска, по селјата и у градот се говорише македонско. И така, още прави още посилени и такво. И кај се судри нам со владиката, оти он беше страшен и опасен антимакедонец, он многу пата кажуваше, оти он побара да биде владика у Лерин, повеќе за дипатриотските работи, не за царковните работи. Оти сакаше, знаеш, оти Леринската околија беше чиста македонска и там са има на граѓанската војна правени големи борби, тога на 46-та и 7-та година на граѓанската војна, на планината Бичо там и на Рамосу, Костурските околи. Там беше по голема трагедија за
за борбата таа што се води помеѓу нашите македонци за ослободување на Македонија, со комунистичката партија тогаш си та работи. И за тоа висина и сашувам, у Ленин е би се многу страшно и многу опасно да се говоре и македонски јазик, ама и да се кажуват работи за историја и за национални права. Јасно на Господ помош, вистина толку верувам срдечно, и ако Господ не ми даваше толку сила, јас неки може да истрпи, да издрзи от тако опасен владика, ама и сита ситуација државска таму, Ленин беше опасна, като да беше, да имаше војци, закони на хундата, как би и придалжуваја на времето на демократија, на Карамалис. И до ден денес, ако сме на 12-ти бројни век, Ленин и тие околи още не са толку слободни, как мислиме ние, и как са знаят сите слободни земји у Европа и у светот. Владиката тогашен заради вашето служење на македонски јазик, вие зборувавте и служевте понекогаш на македонски или само... Не служи, ама јас зборувај со старите и ви младите знаја и во Кладорат, и у Лерин, зборувај македонски јас. И толку знаеше владиката, многу пата му кажуваше на протосингелот оној ден из владика таму Лерин, биме многу добри пријатели, ми кажува се ти самолам владиката не сака да го зборуваш во јазик, му имат казано и знаеш, многу лјуд су те. Му велам, јас извините, ама на универзитетот, професорот ми кажуваше, оти, ако се најдете на место што се зборува на друг јазик и вие го знаете тој јазик, што мислите оти? Треба да се зборува или не треба да се зборува за да разбират за религијата народот? Ние, мојот одговор беше, да, треба да се зборува да се учи Евангелието на тоа што сака Господ и религијата. И тоа е согласен со мене, ама и така е тоа е редот. И како дојде? Како дојдовте до судар? Како дојдовте се судривте со владиката за тој да ве отстрани? Да, јас вике, оди не сал што зборувај, ама тие што се движи биа силни македонци, ама и најповеќе вике каму го прави краштевката во селото Бабчор на покојениот професор Димитар во кръсти дето у селото Бабчар, да се научи, он беше прајсе споменици, беше уметник и со владиката немаја добри односи, ка се научи и тоа што во кръсти кумот беше најголемиот противник за владиката и тоа се вике не ми проси за тоа и мајстера, ама и пред тоа е на едно сустанок што праве секоја година владиката со свештениците, ја совен отворено, вике, за многу работи, оти они тудише македонците, стана и му реко, извините, оти вие зборове што кажувате против македонски народ, не са висината та, народот македонски многу добар, и ако мислите оти он не е таков, мислам оти вие не требате тука да му бидете владика, да требаше да барате друго место во Гръция, не и тока. И тоа не ми ја просат и го реку јавно. И нама покани на други ден у митрополијата и ми рече, оти знам јас, оти ти работиш против Гръцка, ти си автономист, ти си такво. Оти тога не беше македонското прашање. Немаше ни Скопје, ни ништо. Тога не имаше да говорише за Бугари и Гръци. Ама оти тога он ми кажа, сам автономист. Јас таквие мисли нема и јас без македонец. Али кој рекото македонци, зборува македонцу. Ама за тоа владика, да зборуваш македонци, не грски, та е голема опасна работа и лоша против грцка работа. Да, понатаму што се случуваше со вас? Ние памтиме дека често пати бевте тепани, ви беше кината мантијата. Добро, нам јас казамина на друга митрополија, у Кукушка там, он вистина имаше информиран се тајни служби на Грција,
от сам антигрък, работам против Гръция, съм автономиста и опасен за Гръция. И он ми рече, оти кай избегу нейната кателария, ка яз го изведур, и се скара много строго, и му реко, ти требеше да бише полицай, и ако бише полицай, ке ти проси, ама всякото владика не можам да ти просам, оти ти работиш не за религия, работиш за Гръция, стал. И за пример си Кукуш, ама он, как кажа, имаше информирано пушти писма на сете гръцки власти, на министерства, на СЕОТ и там и Кукуш, знам на почеток, от една година има и проблеми от него, от и там народът много ме залюби, на Адрофицолум, ша прави църквата. Две пъта владикта на Кукуш им имаше казано, от и треба да бегаш долу в Гръция, да найдника пароша, оти тук за у Македония не можеш да пришлеш повече, оти опасен за Гръция. И аз са и смея, му велем една човек, му велем на свещеник, не знам колко опасен може да биде за Гръция, и това е страмота. Ама ще ми да не ти му да закрия на това възникра си, или ти или това не или ти му тихи на рушнето, като взеги ки трисера, или да отбери, или опозицията ще има, или опозицията ще има електрон, или сака си дискера, сака сфера, и он, аз с него лич не пристоя и замина сам, вика и друга, на Русия на судна, и едно тия судна не участвува на църковните, и за тия та, то че им дълът и мат и се рубат гръцката църква, и тие си гръцки политички, са им правено. Добро. Вие се одлучивте за да ја браните македонската кауза, македонскиот јазик, верата. Вие сте и единствен човек кој, или пак, не знам дали можам да речем како сдружение, вие направивте и храм, единствен храм после 100 години, каде што се пее на македонски. Тоа е црквата Света Злата Мегленска. Види, јас пред тоа димек извага и вестник од Меглен. И то вестник беше голема шајка на очите на гръцката влада. Костопулосо го писа букварот за бранетиот јазик. Там писа за вестникот, оти колку силен беше. И шо, как димек работише за македонската кауза. И така, јас одма вика избега од гръцката црква, не застана со врзани ръци, тога ни се приключи кој македонска црква, Бог да го проси, да го Гаврил, што беше една голема личност, тако на тело беше нисок човек, така, ама многу мудар и многу силен патриот беше, простенјот архиепископ Гаврил, он ма приима, ма прифати и ми реже, нема да се плашит, однак ќе се одбрни, си ти можеш да читаш на македонски, си учен човек, и он вистина на то време, многу пота сакаш още пред Степан да бидат владици или кој да бидам владика на македонската црква. Ама тие години още бија страшни, оти ако прифати јас да би владика на македонската црква, однак ќе ми го зеба ја државјанското. И денес не ќе го има и на црквата, што имаме Света Злата Мегленска вистина, у 100 години са служе на македонски и сите знаят тука у градот, не и са у градот и у Гръција, оти по градот Аризеја, по грачко, по нашо Мегденската околја, по градот Сабоцко, са пее на македонски, то го знаят сите. И затоа јас голема благодарност на нашот македонски народ, претежно од Канада, од и они имат да дену повеќе пари, и од Австралија, и од Америка, сите имат поможано. И затоа
се гордеам јас като свещеник во Липе, като македонец, ама повеќе се гордеам за нашот македонски народ. Шо вистина јас одма прифати, още влери, ми не рекол, ма каски дојдам со во, јас не знам тие работи, одма прифати, се бори за то, одигледа јас наше дедовци и татко и мајка се крие, не сакат пред мене, пред нас децата да зборуват за тите тешкоти, ама тие јас и ми работи и живи, и виду, и повеќе и виду живо у Лерин, и у селото Кладорап, и у градот Лерин, и у другите Лера, села Леринци, дека служи, го гледа народот наш колку плашен беше, и до ден денес още дни се плашат да кажат шо са. Ама имаме наде су младината, су млади дедета, од јони вике не се плашат и ќе одиме за напред. Добро, да уште нешто да ни кажете за црквата, после ќе зборниме за младината. Во храмот Света Злата Мегленска служите на македонски, крштавате, венчавате, погреби. Дали ги имате сите овие настани? Види, вие настани са правени, само крштетко още немаме. И погреби имаме правено, и венчавки имаме правено. Вируваме на кратко време, ќе имаме крштетки. Вистина, црквата служиме секоја неделя, на секој голем празник, секој ден. И прашањето може да ни пътат. Да, причистуват не толку колку сакаме, ама важното е, оти има храм, се служе, идат тие што можат да идат, што има сила да идат. И јас молите да твоја една апел, тие што повеќе настануват на партијата Вино Жито и добро прават, да му резат на тие луѓе да учествуват и они. Црквата работи 13 години и дни у членовите вази на Вино Жито 13 пата нема друг ден у црквата. Салка отвориме со идејата таткото и мајката на братката Шлакови и там никој нема стапнато. Идат прифадно у Лерин луѓе, ама не членови на Вино Жито, што се декларирате големи патриоти македонци. Тој е мојот апел, тие што ја подражуват или у Канада, или у Австралија, да му решат да ти треба да очистуват, да идат да се царкуват, ако и ни се декларират од ниот и не веруват, не са религиозни луѓе. Да. Добро, веројатно ќе слушнат вашата молба за зголемување на бројот на верниците и луѓето за во црквата Света Злата Мегленска во Соботско. Вие долго време го промовирате и македонското прашање надвор од егејскиот дел на Македонија. Одевте во Страсбург, одевте во Полска, одевте Канада, Австралија и на други места. Да, долго правиме от 92 година, кога јавно вики испаднаме, учествува и застана пред 3 години, 4 немаме от еден уваржава. И нека 19 години оди не уваржава, оди не увиена, дека се прави сусаноци за човечи права от международните институции или от обсе, или от други. Имам учитувано многу пат од State Department, пред 4 години задниот пат беше со Евгенија на Солиду. И така, и немам за санати, дека се најгам се, да викам за правата на македонците. Пред 3 месеци беме у Комотини, дојде два мигнародната ФОЕ, организација, што там се любат многу малцинства од Европа и од други места. Там то се стана, тук беше многу убав, 3 дена беше и сакам да кажам, јас немам пристанато да очистувам у такви меѓународни институции за човечките права на македонците. Отец, верно е тоа. Јас ве забележав и на телевизиските снимки во Пиринска Македонија за прославата на Јане Сандански, а исто така ве забележав и на Семакедонскиот собир во Битола, во селото
Трново, а бевте и во Нерет овие денови се славеше Богородица или така нешто? Да, да, Богородица поново, да. Успение на Богородица, на Света Богородица. Како успевате да одите и на сите места? Добро, сега тоа му благодарам на Господу, на Господу, имам добро здраве ми дава. Важно, како каза и ти, сека година, колко и можно, очистувам у Пиринска Македонија и одам кај наше братја. И секогаш ја одам прам парасас на гробот на Јани Санданки и лани, и секоја година ше одам чистувам. И за жалје, и од другата страна има нашите македонци, ше одат на споменот на грачето Мелник. Јани Сандански треба да знаат нашите брати, ја пише голем човек, верник голем, и нејот гроб е пред црквата што направи. Там како се закупуваат димек свестениците, на алтарот на страната, там е гробот на Јани Сандански. Јани Сандански е човекот, оди тоган ка влезе у Солун, он е и пронта камбана, толку казуваат грчки историчари, на Света Софија што е у Солун, гурна минарето на там што беше правен и савија камбана што на аплатија они и пронта камбана димек освободувањето на Солун беше правено од Јани Сандански. И затоа јас го знам и местото дека се ураниот ану тоа што стое у Солун и така за таа се голем почит сека година одам и учествувам там. Исто така сега одиме и у Трнаво, там дека саберат нашите македонци, дегелци на Македонија, што имат то јас учествувам од 91 година за првото учествувам, до ден денес сека година учествувам. И там пред 2-3 години јас го отвара и со там, кога се прави собирот там, и го благослови. И висина там за прв пат и баш ме радува, оти очистуваше митрополитот Пимен. Оваа година, нели? Оваа година, да, он очистуваше и се многу радоен, оти он го отвори като владика. Висина. И тие са наши сите работи и сега за панагирите. Панагирите, сакам да кажам на нашите македонци и Австралија што слушат, оти не и сел, не са те са овчарени, што се има правено като легенда, панагирот на овчарени, и у нашите околи са пее исто така у Мариново и у Чисти Гъс са вика во село, некни па на успение на Богородица са пее се по македонци, групи македонски играја, ора, исто така и у Нерет. Вистина станал душевен, су децата од Мариново чистува ја у Нерет, и беше и танец од Македонија, и беше прекрасно и убаво. И то сакам да кажам, вите, има една пролет голема од владите наши деца, што сакат да пеат македонци, играт по македонско, и то е, димек, вите, на голема, голема надеж за нашите македонци дел, у егејски дел на Македонија, ама за сите македонци. И то треба го повторувам. Вике не са овчарени, вике и други, ама јас и од овчарени, и требаше да имаше црква, како има тука и тука. Ако не, требаше да се праве молба да се отвори Сетилија, да се бара, да го прават там вино жито. Та работа може да прават и повеќе може да правише Панда Шлаков, што бише пред 4 години, он бише градоначалник и там, и за жал така реко, и нас и отворено, оти на таа работа, он на то поле нема правено ништо. И са има за станату на Панагирот да играме и на Неонефистаса и на Весар 2. Треба секогаш да се работи силно и тогаш имаме голем успех за нашите работи. Не и нас или две пата на година. Отец, вие рековте дека има една убава пролет кај македонската младина, кај младите во егејскиот дел на Македонија. Во кои села, на кои места се гледа тоа или се прават тие песни панаѓури? Види, каре е кехоно, Лерин добро, не са и Нерет. Нерет е лиринско село. И су така и други села. У Нерет ама тоа е важно сега и околите наше, воденска околија. Мариново и у Негуш,
гъса и ка реко де селото Уводенско. Нам имал Емити Вардар Амбелеса и по гръцко селото, не знам, по македонско си я ми отбегнува селото Каса Вика и на та околя. Кар слушам и у Серско вике, Фатия и Сваби да прават, да поканубат такви луѓе шо пеат, млади шо пеат песни. И ту така на ресторанте, тука у Пожарску, секоја вечер, у две-три вики ресторани са пеат и по македонски песни, не са у грчки, македонски песни. И днаш грчки, и днаш македонци. Тој тие пеаќе са млади деца, од 20, 23, 25 години, не са стари дуди. И тоа е голема успех и голема радост да гледаш млади деца од 25 години да пеат прекрасни стари македонски песни, што имат учено, и ме колку милост имам за да учат македонски песни да пеат. И сете страх, сете и ме каракоплескат и сакат и играт и тоа е калеко и на голема пролет на македонците, на младите македонци и гејците на Македонија. Да ве прашам сега околу црковните работи. Вие сигурно имате разбрано дека Македонската православна црква повторно води разговори со Српската православна црква, а ипак се прашуваат и од Грчката православна црква. Дали сметате дека тоа е исправно што се повторува 2002 година? Тогаш србите сакаја Македонската црква да влези под нивна јурисдикција, под нивна автономија, и тоа се направе скришно со скришни подписи на владиката Петар, Тимотеј и на владиката Наум. Сега го имаат дури и Зоран Вранишковски, кој е учен во Белград, учен е во Солун таму, а и тој ќе биде во преговорите. Што мислите вие? Види, јас секогаш сум човек утворен да се преговара, ама треба да знаеме со кој преговараме и зашо преговараме. И треба и народот да знае да работи вие. Знам се ја има и да един пертис, оти не знам ако са има чуено оти 17-та година, ки се прави на Иселенински собер, сака да прави Цариградски патриарх, со сите православни цари, но лимек, за да се решат вие сите проблеми. И така вие разговори, мислам, са на то ниво. Ама јас, за мен треба да се има дном, има секогаш опасност. Оти, ка не е решено проблемот со името, они не треба да разговарат. И ако разговарат, треба да настануват на то. Оти, да, ќе биде Македонска црква, не Охридска архиепископија, сао как сакат и ми. То е опасно, много и лошо и опасно. Оти народот е македонски, не е охридски народ, то е македонски народ. И затоа јас и да речам, оти јас като личност, да, не се согласувам, оти не знам, оти српскиот патриарх е по-фанатик антимакедонец нема. Как може таков човек, он да му веруваме, оти ки даде самостојност на македонската црква, со разговорите тие. Или ако и страната на грчката црква, ако саката вистина они, грците, пируват на то, не можат у епархите македонски да пушлят по фанатици владици. За прв път са прави душарени владика у Солунската околија. То е позитивно. Ама то не стига сао. Оти у Кукош е не толку фанатик антимакедонски, колко Ансим. Ансим и други нови владици во Македонија още пуште денешот поглавар и Еронин фанатици млади архимандрити. И су така, у Лунгово, по фанатик владика нема од него против. Руше още до ден денес македонски цркви су стари писма што има у фреските, што се наоѓаат и прават. Как може Димек да разговара македонска црква су такви владици, су такви цркви, као они не ја прифакат като црква. Јас, тоа е на големо прашање и јас, пат ви кажувам, оти то, кој учествува на тие разговори, оти ја правија една грешка, дај повторно да не ја прават. Тога се Јуван направија, на Јуван му рекоја, луѓе, тога и на Михаил, и на други,
од Јован не треба да се прави владика, оти човекот има и здравство, има се, не би се нормален. И јас ми има и казано, од моја информација важни, оти он се работува, се су тајната полиција на Грција го имаше, го има ја околу него, го држија. И тие сите работи. Не начуја и ја правија грешката и го има цега Јован и он да учествува, Димекото Охридски архиепископ. И тие сите работи. Добро. Отец, имаме уште 3 минути, времето ни завршува со програмата. Да ве прашам на крајот последното прашање. Проблеми имаме ние во Австралија, македонската заедница со е поделена. Вие требаше, имаше гласови, тука се пишуваше и се збораше дека вие како архимандрит требаше да бидите, да станете владика и да ја превземите австралиската епархија, да не се дели на две. И така беше, за жал на то време греши печатот на ВМРО. Но ние имајме правено состанок со архиепископот Стефан, со покоен дедо Кирил, митрополитот Кирил. И беше одлуката да дојдам јас за 6 месеци кога администратор и одма да ме ракоположат нам за владика. Оти јас не јасао и они веруват и знаят и единствен човек што можеше да го помире македонци народ во Австралија бев јас. Тоа не го кажувам од его, ама јас мислам така е работа и они тоа ознајаја. И од писмата што има синод од македонски народ, од сите дела на Македонија. Дето Кирил Павлин каза и архиепископот, имаме писма и од Вадалски дел на Македонија, од личности, од луѓе активисти и од Гејцу дел. И знајно ти ти. Да, они таа одлука има, ама нам, не знам по кој причини, спам на песет од ВМРО и реца присакат одлуката на дедо Петар и така застана работа. И јас не сакам да се фалам. Вистина, на тие работи, за стадиска работа, треба и знаме да прават тоа што требаше да се прави на прво. Треба без друго да прават состанок македонската црква и да га решат решење. Оти треба за една мало време да оде и на друг човек сам да се помират работите и нам. Кај ќе се помират, иде до Петар доброволно сам да се отргне, кај ќе биде работа и синодот и може слободно да реше кој човек треба да оде там. Да дојде кај вас и да и помире работите. Значи и политиката се смеша во религиозните работи? Да, да, жали, јас тој жал и отворено го кажувам. Там си греши партијата на ВМРО. Ако ми кажува и на мен, ние не се бркаме царковните работи. Не, не, сам се бркат, јас му реку, знам, се бркате и се обракувате. И некои пати заматувате така и не можете да се, да се решат. Да, они го правија тоа. И спадна Петар, си рече, ние факем од луката на Петар и свршиле работа на неделу. Петар и свршиле работа. И така се направи. И архиепископот и Кирил ти доја назад. Добро, тука да го завршим интервјуто, оти немаме повеќе, да, повеќе време. Да, ја. Ви... Тука мораме да го завршиме интервјуто, почитувани слушатели.